Денес Кариера МК разговара со Катарина Митровска, HR менаџер во Agile Pro Solutions. Кариера.мк. Вистинската работа за тебе. Здраво, Катарина. Ти благодариме денеска што си со нас во Кариера МК. Здраво, ви благодарам многу што ме поканивте, нели, што ми добивте простор тука. Мило ми е. Баш ми е драго што сум, нели, после, како да кажам, долги години соработка со вас, тука кај вас во Кариера. Да. Би сакале нешто да дознаеме повеќе за вашата компанија APS, Agile Pro Solutions. Agile Pro Solutions постои веќе скоро 2 години, мај точно 2 години откако сме на пазарот тука. Аутсорсинг компанија која што работи исклучиво со американски компании во моментот. Кажувам во моментот затоа што не се знае никогаш. Нашата тенденција и нашата визија е да бидеме генератор на таленти во светот. Сега моментално сме фокусирани на тој пазар. Како што кажав, постоиме веќе 2 години и броиме околу 80 вработени моментално. Така, какви можности нуди вашата компанија на македонскиот пазар? Нашата компанија пробува да ги спои талентите од Македонија, значи, млади професионалци кои што бараат интернационална кариера, меѓутоа може да ја најдат тука во Скопје. Значи, пробуваме да ги споиме нашиот квалитетен кадар со бизнисите во Америка. Со Америка, да. Да. А какви се вашите предности како компанија? За разлика од другите аутсорсинг компании или генерално за компаниите кои што решаваат да прават аутсорсинг во некои други земји, ние нудиме, како да кажам, некој целосен комплет. Не е дека аутсорсираме само една позиција и тука останува се. Им нудиме на луѓето кои што ќе се вработат кај нас да раснат во кариерата за која што, нели, аплицирале. Можностите се тие да клиентите, односно фирмите од Америка кои што бараат луѓе кај нас, почнуваат со еден човек, а завршуваат обично со цели тимови. И можноста да се напредува кај нас е огромна. Значи, не застануваш на позицијата на која што си аплицирал, туку просто раснеш во кариерата и си дел од организацијата и од компанијата која што се наоѓа во Америка. Така да, тоа е една од можностите, затоа што многу често ние тука во Македонија, тоа ни е најголемиот проблем. Остануваме на истата позиција со години. Ова е баш една брзо менувачка околина во која што работиме и луѓето имаат огромни можности за брзо време да напредуваат. Зборувам да напредуваат со нивните плати пред се, затоа што знам колку е тоа потребно деновиве, меѓутоа и во кариера да напредуваат со позиција. Кој профил на луѓе најчесто го барате? Така, веќе спомнав, работиме со повеќе индустрии, се фокусираме на она што клиентот ќе го побара од нас. Меѓутоа, она што моментално го имаме и со кое што моментално располагаме и какви позиции моментално имаме отворени, се најчесто селс позиции, финансиски, маркетинг, дата ентри, работиме со соларна индустрија, со градежна индустрија, и се работи за прилично успешни компании во Америка, кои што, пак ќе кажам, откако почнуваат со неколку луѓе кај нас, откриваат дека имаме многу талентирани луѓе на кои што, нели, сакаат да им ја остават работата и сваќаат дека сакаат и другите позиции кои што ги имаат во САД да си ги пренесат тука. Така да имаме повеќе отворени позиции и многу ми е битно да кажам дека не се работи само за почетнички или entry level, туку бараат и сениори, бараат и луѓе кои што се веќе во напредна кариера, така да сме отворени и многу често сакам да кажам дека дури кога немаме отворена позиција, целта на нашата компанија е да вработуваме таленти. Многу често и кога немаме отворени, бидејќи стално ни се случува да имаме и регрутации, да имаме отворени денови, да имаме групни интервјуа, дури и да немаме отворена позиција, знаеме да вработиме некој затоа што го сметаме како талент, затоа што знаеме дека во најскоро време ќе имаме потреба од таков човек. Така. Каква култура негува вашата компанија? Прелесно би било ако одговорам американска култура, нели, затоа што се работи за американски компании. Интересното е дека секоја од компаниите кои што е кај нас, ние се трудиме нивната култура и нивните организациски вредности да ги пренесеме кај нас, затоа што на нив им е битно, на нив е тоа нешто што им одговара. Така, за секој клиент ние пробуваме да нивната организациска култура да го пренесеме на тимот тука, начинот на кој што функционираат, начинот на кој што комуницираат, буквално да направиме тимот во Македонија да е едно со тимот од Америка. А она што можам за APS да го кажам за нашата култура, нели, како ние фирма што си ја негуваме, дека сакаме да имаме еден отворен тип на комуникација, имаме модел на отворена врата, сите сме рамноправни, секоја идеја, сечија идеја е вреднувана, сакаме идеи, сакаме идеи да доаѓаат од сите, не значи дека имаме менаџмент кој што ќе е задолжен за тоа и немаме никаква отвореност за идеи од страна на вработените. Многу ни е битно вработените да се чувствуваат комотно, да им е убаво на работа, да имаме една многу нормална комуникација меѓу нив, така да отприлика тоа е нешто кон што се стремиме секојдневно. Така. Кои вредности ги негува APS? Можам да зборам за вредности од аспект на клиентот, нели, и од аспект на кандидатите, меѓутоа нешто што генерално ние негуваме, нели, самото наше име кажува Agile Pro Solutions, гледаме и во кандидатите да бидат флексибилни, да се агилни, да се прилагодливи, да се храбри. Пред малку ви спомнав и за културата каква ни е, очекуваме од луѓето да се храбри, да носат нови идеи, да се храбри со потезите што ги прават. Да се страствени за работата која што ја работат. Како што ви спомнав претходно, многу ни е битно да носиме таленти тука кај нас и секогаш кога ќе видиме некој дека е страствен за работата, дури и да ја немаме отворена позицијата, сакаме таков човек да биде дел од нашиот тим. Да се посветени, не знам, многу ни е битна исто транспарентноста, транспарентноста е една од вредностите кои што ја негуваме и со клиентите и зошто и клиентите се одлучуваат да работат со нас, е затоа што сѐ што го правиме е многу транспарентно, знаат какви луѓе имаат кај нас, знаат со какви луѓе имаат работа. Значи, буквално сѐ доколку сакаат да ги наградат луѓето, зборувам за клиентот од САД, доколку сака да ги награди луѓето, знае точно колку може и како може да ги награди, сите се трудиме максимално да бидеме транспарентни и со клиентите и со вработените. Дали може да ни опишете како изгледа еден процес на вработување кај вас? Така, бидејќи ние сме аутсорсинг и бараме секојдневно, буквално секојдневно луѓе, многу, многу често организираме групни интервјуа или отворени денови во кои што ги повикуваме луѓето за одредена позиција на која што ни треба повеќе од еден, да не кажам, повеќе од 10 позиции, ги повикуваме луѓето на едно групно интервју во кое што генерално сакаме да ја претставиме фирмата, какви сме ние, што нудиме, каква е позицијата, сакаме да дознаат повеќе луѓе што е тоа што ние го нудиме, за да подоцна, доколку се заинтересирани, нели, за самата позиција, за самата фирма, да бидат дел од нашиот тим, тогаш продолжуваме со индивидуални интервјуа, нормално, многу често и клиентот сака да биде уклучен во тие интервјуа, така да сме отворени спрема клиентот да му овозможиме доколку сакаат ние да ги избереме луѓето за нив, дека ќе го направиме тоа, доколку, нели, немаат време за такви работи, углавном и ни веруваат. А од друга страна си имаме клиенти кои што сакаат самите да си ги одберат луѓето, така да од тие луѓе на кои што ние ќе направиме потесен круг, они им закажуваме средба со кандидатите и го завршуваме интервјуто со клиентот. Една од, всушност, работите што сакаме да ги правиме се отворените денови или career days, како ние си ги викаме во фирма, така да и има еден и сега во скора иднина, на 16 февруари ќе направиме еден таков ден во кој што сакаме да се претставиме со сите наши отворени позиции, со сите клиенти, потенцијални клиенти што ќе ги имаме во најскора иднина, да им се претставиме на нашиот пазар, на луѓето да не запознаат малку подобро што сме, како сме, што нудиме, кои ни се опциите. Така да, ова ете еден отворен повик за сите заинтересирани. И кај вас, мислам дека на страна ни се рекламира ивентот, така да. APS Career Days. А ти благодариме, Катерина, денеска што дојде тука и што поразговаравме за теми околу HR и за вашата компанија повеќе. Јас многу ви благодарам што ме поканивте и многу ми е драго што имате нешто вакво кое што можеме да ги информираме малку поблиску луѓето за позициите и за компанијата и се надевам на уште подолга соработка со вас. Кариера.мк. Вистинската работа за тебе.